Добар ден. Иако сме загазени длабока во пролета, временските услови, односно температурата, не подсетува дека се уште и зимата не го кажала својот последен збор. Но, како и да е, доаѓа времето на високи температури и сончеви периоди, а тогаш е најпогодно за возење кабриолети. Токму поради тоа, ние подготвивме прилози дури за 3 кабриолета. Го тестиравме исто и новодојденецот на македонскиот пазар, тоа е 4-та генерација на Kia Sportage. Па веднаш под рекламните пораки се враќаме со содржините на Автомагазин. Запознајте ја новата звезда во флотата на Mercedes-Benz. Новата Е-класа, која го прави секое ваше патување. Патување во прва класа. Mercedes-Benz. The best or nothing. Дами и господа, од сега 16 е вашата омилена бројка. Замислете, Toyota Auris, Toyota Avensis и Toyota RAV4 со било кој пакет на опрема ги добивате со неверојатни 16% попуст, а вашиот нов автомобил ќе има 6 години вистинска фабричка гаранција. Но побрзајте, имаме само 16 вакви возила. Прашањето е дали вие ќе бидете еден од 16 срекници. Ова е Toyota, а врвните понуди изгледаат вака. Toyota, always a better way. Да се создаде моќен мотор е како креирање на неодолив парфем. Се селектираат најдобрите состојки. Така, тој ќе ги поттикне твоите чувства, кои ќе ги паметиш до крајот на својот живот. Peugeot 308 со 1.6 Blue HDI мотор за 190 евра месечно. Designed with a little more attitude. Mazda 6. Mazda. За ситуациите во кои што сте без решение, земете семеен пакет Одличен 7 од Евроинс. Пакетот вклучува патничко, домаќинско осигурување и осигурување од незгода. Одличен 7. Квалитетно осигурување за квалитетен живот. Кога се зборува за кабриолетите, првата асоциација е уживање во сончевите зраци, ветерот во косата и завидливи погледи. Но, втората асоциација е дека тие се скапи. Па затоа почнуваме со најефтиниот кабриолет кој може да се купи на пазарот, а тоа е Smart Fortwo во кабрио изведба. Дојде и неговиот момент. Новиот Smart Fortwo кабрио веќе започна да се тркала по европските улици. Премногу долгото чекање не ги обесхрабри оние кои го обожаваат малиот трендовски автомобил. Напротив, додека новиот Smart Fortwo некому можеби ќе му изгледа како приврзок за клучеви, нивните извици на воодушевување сега се барем за октава повисоки. Како независни професионалци кои го следат светот на автомобилите, мора да кажеме дека се во право. Малиот двосед е способен секому да му го усреќи денот, дури и на оние на кои им е во согласност со стилот на живот.
Достоен да го носи своето име. Смарт е автомобил кај кој рафинираноста е на истото ниво како и кај сите премиум возила, но за разлика од нив не се расфрла со луксус, ниту со перформансите. Тој едноставно е класа за себе, класа што сам ја воспостави на пазарната територија на која никој друг не се осмели да стапне, посебно не со ваква отворена верзија. Најситниот кабриолет во светот кој доаѓа од Франција, иако е со германско педигре, има платнен покрив кој се отвора во две фази, како ролетна над главите на патниците или целосно преклупувајќи се заедно со задното стакло, и тоа за само 12 секунди. Сето ова може да се стори и од надвор од возилото со помош на далечинска команда. Дополнително, шините кои го држат покривот можат да се отстранат и сместат во просторот во задниот дел од возилото над моторот. А тој пак има чисто кревни француски гени, партнерски наследени од Рено. И двата се трицилиндрични и штедливи, не само заради серискиот старт-стоп систем. Помалиот е со зафатнина од 900 кубни сантиметри, турбокомпресор и 90 конски сили, а поголемиот еднолитарски со 71 конска сила. А како кај сите кабриолети, автоматиката е како од Бога дадена за возење. Smart Fortwo Cabrio стандардно доаѓа со 6-степена трансмисија со двојна спојка. Мануелниот менувач, кој благодарение на французите за прв пат е понуден кај затворената верзија, тука не е опција. Не останаа разочарани ниту оние на кои им врие крвта. Свежо подготвената Brabus изведба располага со 109 конски сили. Со нив малиот спринтер ќе забрза до стотка за 9,5 секунди и ќе постигне максимални 165 км на час. На неговиот жилав дизајн ќе може да се радуваат и оние на кои не им се брза толку, бидејќи една од бројните опции за персонализација на Smart Fortwo е токму Brabus пакетот, кој го прави таков само на изглед, но вклучува и детали кои не се поврзани со спортското чувство во возењето. Такви, например, се загреваните седишта, лед светлата, поголемиот резервоар за гориво и друго, и тоа за прифатливи 1900 евра доплата. Велиме прифатливи затоа што цената на вистинскиот Smart Fortwo Brabus Cabrio изнесува дури 23.000 евра, што е скоро за 7.500 повеќе од најефтината варијанта на малиот кабриолет. Ретко, но се случува внатрешноста на некој нов автомобил да предизвика поголемо внимание од надворешноста. Таков е примерот со идниот Peugeot 3008, кој наскоро ќе го замени новата генерација. Количеството вести за него се уште е скромно, но се знае дека интериерот ќе му биде обликуван околу напредниот iCockpit, симнат од концептуалниот кварц. Футуристичкиот изглед и технологиите оставаат без зборови и затоа и ние нема да ги трошиме опишувајќи го, туку прво запознавање ќе му го препуштиме на ова кратко официјално видео. Компанијата Shell е позната по организирањето на надпревари на ултраефикасни возила, но попусто би биле сите нивни рекорди ако не може да се спроведат во пракса. Затоа и ги здружија силите со споредно гумина најдобриот Формула 1 инженер Гордон Мари. Се вклучија и стручњаците за мотори на Geotechnology и по 3 години интензивна работа се роди концептот што го гледате. Засега нема да има име и има многу нешта по кои може да се нарече исклучителен. Како прво, тоа е неговата потрошувачка од 2,64 литри на 100 изминати километри, кога вози со константна брзина од 70 км на час. Без да даде бројки, Shell уште вели и дека на официјалните тестови тој емитува за 30% помалку јаглерод диоксид од типичен градски автомобил или пак хибрид. Настанете на основа на прототипот на Гордон Мари со ознака Т25 од 2010 година и има 3 седишта, од кои возачкото е централно поставено. Со употреба на компоненти од композитни материјали изработени во 3D печатење, партнерите во проектот му ја намалија тежината на 550 кг. Иако сето делува ветувачки, потенцијалот на сработеното допрва треба да се согледа.
Салонот на Mida Grand Motors денеска врескаше од конјски сили. Двата најмоќни модела на Ford, Mustang и Focus RS, загрмеа со своите моќни машини, најавувајќи дека пристигнаа во Македонија. На промоцијата генералниот директор на Mida Grand Motors, Дритон Заири, изјави дека Mustang е икона во автомобилскиот свет, а дека Focus RS е возило кое ги урна сите бариери кога се работи за високи перформанси. Иако овие две икони од автомобилскиот свет се добро познати секому, како што заслужуваат, за нив беше истакнато најважното. Така, за Мустанг слушнавме дека е душа и срцето на Форд, еден од глобално најпрепознатливите модели на компанијата. Од минатата година овој автомобил е достапен и во Европа, каде се направени повеќе од 16.000 порачки. На светско ниво се продадени околу 140.000 примероци од двете каросериски изведби. Focus RS е најдоброто и најекстремното возило во класата врели хеджбеци, дел од перформанс семејството на Ford. Ова е трета генерација на технолошки иновативниот, технички совршениот и најекстремниот компакт кој може да се купи на пазарот. Focus RS е совршена комбинација на семејно возило со екстремни тркачки перформанси. Возило кое е способно да направи се што бара возачот. Направено е без ниту еден компромис, заради што неговиот развој траеше 2 години. Време за кое сите врвни стручни лица деноноќно работеа и наоѓаа решенија како да го произведат најдоброто можно возило. Долгата традиција која има Ford Motor Company во голема мерка е базирана и врз перформансните возила. Како што видовте, тие се присутни одскоро и на нашиот пазар. За повеќе информации се разбира кај импортерот Mida Grand Motors. А ние продолжуваме со нашиот серијал на кабриолети. Прв ќе ви го прикажеме Mini Cabrio, а потоа доаѓа Mercedes SLC. Во земјата на изгре сонцето изгрева малку порано, нели? Затоа, иако отворениот Mini Cabrio беше представен уште есента на токискиот салон на автомобилите, тој дури сега се најде на продажба ширум светот. Секако деновите кога сонцето започнува со своите топли зраци да провоцира, да се седне во некој кабриолет и да се вози до недоглед и бескрај, се идеални моменти за почеток на продажбата на еден ваков модел. Во постудените денови за тоа треба малку фантазија, но Mini Cabrio со своите адути и неа ја стимулира. Како и својот брат со затворена каросерија, и новиот кабриолет еволуираше со својот малку посозреан пристап на истата дизајн шема, употребена во сите 3 генерации откако BMW ја зеде марката под своје. Понагласената предна маска заедно со помодерниот изглед на светлата строго ги следат директивите добиени уште тогаш, но разликите во димензиите кажуваат дека се работи за нешто ново. Должината е зголемена за цели 10 см, а ширината е безмалку половина од тоа. Поголеми се и трагите на тркалата и меѓуоскиното растојание, и двете како резултат на новата платформа која сега се користи и кај моделите од матичната куќа. Кога зборуваме за кабриолет, прво треба да споменеме дека најголем бенефит од тоа има багажникот. Неговите 215 литри со подигнат, односно 160 литри со спуштен покрив, се за 25% повеќе од досегашниот модел. Но бидејќи кој патува на сонце носи малку облека, побитно е што новото подвозје овозможува порафинирано возење, како спортско, така и лежерно, како и што треба да се вози кабриолет со спуштен покрив. А неговиот механизам го овозможува тоа за 18 секунди при брзини помали од 30 км на час. Доколку некој сака и делумно да го подотвори, само со лизгање наназад на делот над главите на патниците на предните седишта. За имиџот на сопствениците на Mini Cabrio битно е и дека повеќе слојниот платнен покрив може да се добие со дезен на британско знаме.
Натрешноста е во целост преземена од затворениот хеджбек, а тежинската разлика од 120 кг во однос на него е резултат на вкрутувањето на шасијата. Тоа малку влијае и на перформансите кои му ги обезбедуваат истите мотори. Трицилиндричниот бензинец од 1,5 литар кој располага со 136 конски сили е интересна опција, но поинтересни се дволитарските турбомашини со 192 и 231 конска сила, колку што има John Cooper Works едицијата, способна за забрзување до стоцка за 6,6 секунди и постигнување максимални 241 км на час. Таа добро покажува дека дефинирањето на приоритетите е специјалност на британците. Тука е и дизелската понуда со 116 и 170 конски сили, а сите мотори може да се спарат и со 6 степена автоматика. Дека шармот со кој мини кабрио ќе ги освојува купувачите ширум светот е оној познатиот, докажува и функцијата за предупредување од дожд, која го работи токму тоа. Врз основа на временската прогноза го известува возачот дека се приближуваат врнежи преку порака на инструмент таблата или СМС ако возилото е паркирано, а покривот спуштен. Цената за основниот мини кабрио во Велика Британија изнесува 18.500 фунти. Пред точно 20 години Мерцедес го представи СЛК. Малиот по пропорции родстер со нанапред исфрлена предна оска и долг нос мораше да носи голем товар бидејќи беше идеен наследник на фамозниот 190 SL од 50-тите години. Тој, иако за 8 години беше произведен во само 26.000 примероци, доживеа толку голема слава, што и ден денес ги жари душите на сите вистински љубители на автомобили. СЛК успешно продолжи по неговиот пат, кој во духот на милениумските времиња беше спуштен на ниво прифатливо за поголем број купувачи, досега преку 670.000. Но неа доживеа својата четврта генерација. Согласно масовното прекрстување на моделите на Мерцедес ја напушти сцената, ослободувајќи го своето место на SLC. Да беше поинаку, сега ќе кажевме дека новиот модел е редизајн на досегашниот, но тој сепак е малку повеќе од тоа. Освежувањата на изгледот на компактниот отворен двосет започнуваат со новата диамантска маска и ревидираните светла, опционално достапни со интелигентниот LED систем за осветлување на Мерцедес. Назад се забележува репрофилираниот браник со интегрирани издувни цевки и светлата со поинаква графика. Натрешноста обележуваат новите спортски седишта и изменетата инструмент табла плюс свежо поставени инсерти од кожа. Преклопливиот метален наместо платнен покрив и понатаму на овој стилски роудстер му ги обезбедува предностите и безбедноста на купе возило со флексибилноста на појавата на еден кабриолет. Со помош на ревидираниот електрохидрауличен механизам, трансформацијата сега се одвива во возење со брзини до 40 км на час. Препородот се комплетира со длабоките зафати во погонската механика, на чиј трон сега се наоѓа перформансниот знаменосац SLC 43 AMG. За разлика од својот претходник SLK 55 AMG, неговото срце сега е 3-литарско со 6 комори и двоен турбобајпас. Во трансплантацијата загуби 54 конски сили и сега ги има вкупно 367, но доби на вртежниот момент и неговата распределба. Заедно со 9-степениот Getronic менувач сена се е за само 0,1 секунда побавен од забрзувањето до 100 км на час. Максималната брзина и онака електронски лимитирана на 250. Затоа пак економичноста му е подобрена, а 5 режими на возење заедно со опционалното адаптибилно ослонување влијаат безгранично на уживањето во возењето во секакви прилики и секое расположение. На другиот крај на погонскиот спектрум се наоѓа ценовно интересниот 1,6 литарски турбомотор со 156 конски сили.
Понудата на SLC е потполнета уште со дволитарските бензински мотори со 184 и 245 конски сили и 2,2 литарскиот дизел. Освен со неговите 204 коњи, тој може да се пофали и со просечна потрошувачка од само 4,4 литри на 100 километри. За крај една мала провокација од Дитер Цече. Тој во едно свој интервју спомена дека идната генерација на овој родстер можеби ќе биде базирана на новата архитектура со погон на предните тркала. Знаејќи дека тоа ќе биде едно сосема поинакво животно за кротење, навистина не интересира како ќе реагираат оние чиј избор се ваквите возила. Кабриолетите и перформансните возила секогаш биле како магнет за автомобилските ентузијасти, но сега се враќаме во реалноста. Спортско корисните возила секогаш биле неизоставен дел од портфолиото на секој сериозен автомобилски производител. Kia, например, ги има во своето портфолио спортско корисните возила повеќе децении, но со Sportage направи извонреден успех. Пред се, поради неговиот атрактивен дизајн, добра цена, опременост, но и долгогодишната гаранција. Денеска на тест ја имаме четвртата генерација на Sportage. Овој модел е многу важен за Kia и за филозофијата на Kia. Како што одамна се знае, Kia и Hyundai се едно, а Kia во оваа конотација има за задача да го задржи спортскиот изглед, но и спортското појавување на своите модели. Па затоа во четвртата генерација низиниот дизајнер Петар Шреер се потруди да ја направи што поатрактивна не само за младите, туку и за сите купувачи кои се чувствуваат млади. Видете ја само предницата на Sportage. Таа е извонредно агресивна. Маската на ладилникот не доминира, туку светлата кои длабоко навлегуваат во контурата на овој модел. Динамиката зададена од предните светла малку е нарушена со лежиштата на светлата за магла, кои во оваа конотација действуваат, односно оставаат малку инфантилен впечаток. Но контурата која е започната со светлата продолжува на целата страница, на страничната контура на возилото. Таа делува како да е извишен караван, но има динамични цитати како што се ретровизорите и отворачите на вратите. Задното стоп светло длабоко навлегува во крилата и во поклопецот на багажникот. Нивната поврзаност дава една логична целина која остава подинамичен впечаток на задниот дел. Доаѓаме и до просторот за багажот. Тој е длабок, има мала висина, но интересно е што може да се искористи и долниот дел на багажникот за некои ситни и не толку потребни делови од багажникот. Целиот впечаток на надворешноста на Kia Sportage е многу подинамичен, но да видиме каква е таа внатре. Модерно одликуваната внатрешност се одликува со многу голем простор. Еве, првото влагање во внатрешноста и се чувствува со затворањето на вратите како херметички да сте затворени. Целиот впечаток што го остава внатрешноста е извонредно позитивен, бидејќи тој е
комотен и ергономски изработен. Еве погледнете, сите команди се добро групирани и јасно може да се забележат сите команди кои се испишуваат на големиот TFT екран. Исто така и воланот има мултифункциски копчиња кои ви пружаат задоволство во возењето и ви овозможува лесно исползување на сите елементи на опременоста. Впечатокот што го остава внатрешноста е повеќе од добар. Гумираната пластика доминира на горниот дел од централниот гребен, додека останатите делови се изработени со груба пластика. Овој модел е задвижуван од 1,7 литрениот CRDI мотор кој има 115 конски сили. Kia Sportage во оваа едиција има и погон само на предните тркала, па затоа и цената од 23.500 евра со сите елементи на богата опременост е прифатлива. Да видиме како ќе биде прифатливо погонувањето на овој модел на не толку тежок терен, кој уствари не е ни терен, туку е неасфалтиран пат. За доправувачот на Kia Sportage се чувствувам извонредно комотно. Пред се поради ергономската положба не само на седењето, туку и на сите манипулатори, а се разбира и на воланот. Кога сме кај внатрешноста, мене една работа не ми се допаѓа во спортажот, а тоа е премногу окомитото поставување на дифузорите за воздух и на екранот. Овој екран е одличен, но целиот склоп заедно со дифузорите изгледа малку вештачки и малку делува како да е насаден без многу размислување. Но сепак, секундниот впечаток е многу добар. Што се однесува до возењето, ова не е теренско возило. Поради растојанието од тлото од 16,5 сантиметри, проодноста на терен, односно на неасфалтиран пат е добра. Но немојте од овоа возило да очекувате чуда по прашање на теренско возење. Впрочем, Sportage, како и останатите модели од класата на спортско корисни возила, се димензионирани да пружат доста комфор во внатрешноста, да бидат употребливи во разни сценарија на возење, но сепак тие не се направени да форсирате со нив на терен. Со Sportage поминав повеќе од 700 километри, се разбира на асфалтиран пат. Возењето на асфалт е многу добро, удобно и се чувствува дека инженерите на Kia направиле доста подобрување што се однесува на удобноста и амортизацијата. Но на ваков пат до израз доаѓаат манирите на управувањето. Управувачот е прецизен и во однос на претходната генерација на Sportage, возачот многу добро го чувствува целиот механички склоп. Што се однесува до моторот, тој има добра перформанса. Има одличен вртежен момент, веќе над 1500 вртежи во минута и добро се снаоѓа во помалите преноси кога се вози во асфалт. Сепак, на поголеми брзини и кога станува збор за меѓузабрзувањата, тогаш овој мотор не е толку уверлив. Далеко од тоа дека не се снаоѓа со тежината на Sportage, но сепак јас мислам дека подобра мерка за овој модел е 2-литрениот
CRD и мотори. Предноста на нисколитражните мотори е економичноста. Јас за изминатите километри забележав средна потрошувачка од 7,2 литри. Исто така забележав дека и при побрзо возење на автопат потрошувачката не е толку голема. Таа не надминува над 7,2 литри. Оно што сакам да го истакнам за новиот спортаж е и одличната звучна изолација. Иако возиме по неасфалтиран пат, каде што многу ситни каменчиња удираат во подвозјето, тој звук не продира силно во кабината. Исто така, пригушен е звукот и на моторот, па имате чувство дека возите автомобил од далеку повисока класа. Возениот спортаж има високо ниво на опременост, но не и највисоко од палетата на Kia. Иако каросеријата е робусна, таа е многу прегледна, а во возењето помагаат и системите како што се паркинг сензори, но и камерата за возење наназад. Низиниот приказ е сосема добар, да не кажам одличен, а ми се допаѓа и прогресивноста на целиот систем за паркирање, бидејќи како ги вртите тркалата, така се менуваат и маргините на возењето прикажани на самиот екран. Сепак, сакам да ја истакнам работата на навигацијата. Бидејќи поминав повеќе од 700 километри низ Македонија, ја тестирав нејзината ефективност. И можам да кажам дека во неколку македонски градови одлично се снаоѓа. Дури и во неа меморирав некои адреси на кои ме донесе безпрекорно. А тоа не е чест случај и за многу поскапи брендови. Со ова високо ниво на опременост, Kia Sportage чини 23.500 евра. Цена која е, по моје мислење, добро димензионирана за македонскиот пазар, доколку се земе предвид и економичноста, и 7-годишната гаранција, но и сите системи кои се вградени во овој спортаж. Што се однесува до возењето, само ќе се навратам на работењето на ESP-то, кое е пренагласено. Го немате она чувство дека го господарите автомобилот кога го форсирате низ свиоци или пак на неасфалтиран пат. Неговото работење е пренагласено и тој не дозволува да правите било какви, макар и мали лудории. Тој кога работи, осетно ја смалува силата на моторот и тогаш не можете да направите ништо од забавните маневри при возење. Но сепак, ориентирот на спортаж не се спортските возачи, туку семејните луѓе, кои имаат за предимство да патуваат комфорно и безбедно со своето семејство.